Петок неработен, продолжен викенд, време е за викенд тикет. Дечки, за викендов спремивме шест предлог типови. Вашите предлози пишете ги во коментар. Да видиме кој ќе фати повеќе овој викенд. И потенцирам, ова се само предлози. Не е ништо сигурно. Не заборавајте да притиснете subscribe и да не поддржите на YouTube каналот кладење.мк. Арсенал Фулам. Кец. Арсенал се бори за шампионската титула и секој кикс ќе ги оддалечи од тоа. Имаат предност во однос на Манчестер Сити и мислам дека ќе слават на овој меч. Бајер Леверкузен, Лајпциг. Гол-гол. Дерби во Бундеслигата. Лајпциг се наоѓа во страшно добра форма и веќе има обезбедено пласман на некој начин во Лигата на шампиони. Бајер Леверкузен се бори за пласман во Лигата на шампиони. Така да ќе гледаме интересен меч. Мец Монако, двојка. Мец е веќе испаднат. Монако сака во Европа следна сезона и ќе тепа на овој меч. Фортуна Ситард, Фејенорд, двојка. Фејенорд е втор, сака да го задржи тоа место и да обезбеди Лига на шампиони следна сезона. Фортуна е на средина на табелата и едвај чека да заврши сезоната. Нема за што да играат. Лил, Ле Авр, кец. И овдека имаме битка за пласман во Лига на шампиони. Лил е четврти и ако победи на овој меч, ќе биде многу блиску до обезбедување Лига на шампиони. Сасуоло, Милан, гол-гол. Ако ги погледнете минатите нивни натпревари кога играат меѓу себе, пазете ги резултативе: 2-2, 6-2, 3-3, 3-2, така да ќе паѓаат голови. Доволно се овие шест предлози за овој викенд. Со повеќе натпревари и со ново видео се гледаме следната недела. Убав продолжен викенд. Ајде, чао!